Така. Еден таков убав настан се подготвува веќе засилено во Струмица, тоа е веќе традиционалната ревија која што ја организирате. Како се подготовките до сега? Има ли пречки? Како течат организационите активности? Оваа година си ја фативме порано работата. Значи, убави сме, свои сме, за трет пат во Струмица, на поголем простор, растеме по полека. Значи, оваа година во хотел Сириус во Кристалната сала, затоа што мислиме дека ќе има голема посетеност и сакаме луѓето што ќе дојдат да можат да седнат, да ги сместиме и да можат да уживаат во двочасовниот настан на ревијата. Има многу заинтересираност, поготово од родители кои што сакаат децата да ги вклучат како манекени. И првенствено беше идејата да се вклучат децата од посебното основно училиште Климент Охридски, тие што се интернатски сместени, и затоа и наидовме на добра соработка од вработените во посебното основно училиште Климент Охридски, кога им кажавме за што се работи, тие се согласија децата кои што учат таму и се интернатски сместени да бидат дел од нашиот настан. Подготовките се течат во најдобар ред. Оваа година, освен тоа што бутиците и фирмите од Струмица досега секогаш ни излезеле во пресрет да дадат гардероба за нашите деца, оваа година решивме да ги вклучиме модните креатори од Македонија, кои што ќе направат креација за нашите учесници. Веќе и неколку креации се готови. И навистина, кога децата ги носиме на проба или да се запознаат со креаторите или со партнерите, наидуват на добар прием едни со други. Тоа е и целта, значи, ваквиот настан да ги сплоти децата со попреченост со еден поинаков свет, значи, да видиме сите дека тие деца се тука и дека им е потребна нашата поддршка. Колку мина ќе бидат вклучени во годинешната манифестација и како е предвиден настанот да тече? Овогодинешната манифестација ќе биде малку повеќе музичка. Како и минатата година, ќе биде поделена во два дела, со тоа што паузата ќе ја искористиме за доделување на некои благодарници. 26 пара, значи, или три пара, да кажем, затоа што има некои личности што ќе излезат со по две дечиња. И на крајот ќе завршиме со еден шлак на тортата, не откриваме што и како, затоа што навистина, ако кажеме сѐ, нема да биде после интересно. Можам да кажам дека музичките ликови од Струмица се во целост опфатени и дека сите заедно работат на тоа настанот да биде колку што е можно поубав и да покажеме дека лицата со попреченост, освен што знаат да бидат манекени, тие знаат и умеат и да пеат. Така, имаат свои таленти и квалитети. Да, само доколку некој, нели, им помогне и можат да ги развијат сите свои способности во еден повисок план, повисоко ниво, повисок степен.